Во текот на вчерашниот ден, градоначалникот на Општина Македонска Каменица, Дарко Митевски, со локалните раководители, функционери и советници од Советот на Општината, остварија средба со жителите на местните заедници во Моштица 1 и 2. На средбата беше разговарано за досега реализираните проекти во ова село, како и за идните проекти кои ќе се спроведуваат и кои значително ќе придонесат за подобрување на условите за животот во село Моштица.